И здраво, мадафакери и мафијаши, добро дојдовте во моето ново лудо видео. Денес сум испотен малце во палецот од ногата. И овде сум заедно со мојот колега јутубер IB Production, кој е најјак мафијаш во селото, Поздрав. во селото Бучин. Има, може, најголемо стадо во селото од крави. И Само крави? И, абе, и бикој, све има. Бе, бикој. И сега Камили. Да, и сега ќе снимаме, како се вика ова, браче? Ова не знам, ај ќе го крстиме. Не, погоди кој сум, уствари, погоди Да, кој сум се погоди вика. кој сум ќе снимаме. И сега, значи, треба да започнеме. Овие се твои, така? Да, Па гледај сега. Ти треба да ми ги дадеш твоите, аз да ти ги дам моите. Добро, Ме еве сфаќаш? ти ги моите. Добро. Ама не смееш да ги гледаш ти моите, ме сфаќаш? Добро, бе, добро. И ќе има предизвици за секој што ќе изгуби. Поточно што ако прв го погодиш тоа што треба да го погодиш, пример човекот, ќе бидеш победник, а тој што ќе нема да го погоди, кој што ќе нема да го погоди, тој што нема да го погоди, ќе си изгуби, ќе касни или цимет, имаме лимон, имаме лута пиперка, ова не знам шо е што го дојсе тука. За да не изгориш на сонце. А можеме да изгориме тука, од сијалицата? Добро, јас го извев. Ова ти го знаеш веќе, ова твое шо. Да ти покажеме прво на камерата, може. Еве. Ајде, не гледам. Еј! И сега ти прв или јас прв? Ти! Ајде. Дали е над 30 години? Да. Дали е машко? Да. А, дали е на телевизија? Да, често. Дали е пејач? Не. Е, па са ти си. Дали е машко? Да. Дали е над 18 години? Да. Јутубер? Да. Джипи? Не. А, значи ми рече дека не е пејач. Не, не. Дали е јутубер? Не. Ти си. Јутубер е, така? Да. Заборавам пред мене ливчето. Држи го поназад да ти вака може да си одзирниш. Не. Не, без читинг, ама. Ќе уклучам Балхак сега. Стефонато. Не. Иван Сега Ајч. јас сум. Ти си, добре. А, значи не, дали е водител? Па, не знам, мислам да. Са, Мислам. е ли мислиш? Така нешто како водител, мафијаш, од кај знам. Значи е мафијаш. Кради многу. А, кради? Да. Шо кради? Све од сите. Зоран Заев. Да, тој е. Дали, Зајко, бе, ле, Заев, па Зајко. тогаш јас победив. Е, па са шо треба? Аз треба све да искршам, така? Па Све можеш, можеш, шо сакаш да правиш. Ова не треба да го гледам, Не, бе, може да си овиш сега, готово. Можам. Да. Еј, ритко, мадафака, јас сум бил, бе. Са одбирам што сакам да направам или ти одбираш што Са, треба? дали да јаш пиперка, лимон или цимет? Ај за почеток цимет. Ајде, бе. Една лајца, така? Да бе, наполни ја цела и јади што сакаш пре. А треба да зборам, кој ќе онакам, ќе Па одготнам. што сакаш може да правиш. Ами ако судам, Ќе има views видеото. Ако си. Ритко умре во видео. Да наполнам уште? Па, мислам, ај шо, ко ти е кеф. И Да, сега? да, ама немаме вода. Не мора, бе, шо, ќе Не мора, ќе се ај шо. давиме. Ајде. Sad да онакам, така? Па да касниш, ако сакаш. Како е? Како има? Па земи си вода. Капата! Не знам дали е жив. Жив си? Дали си добар? Не! Прв пат пробат цимет, иначе. Вака личиш малце на Заев со града. Ајде, немаш гајле. Умирам! Силен човек си ти, ајде. Ево ко се прави мафијаши. Мафијашите јадат цимет? Да. И еве сме назад после давењето во Грција во морето. Се тепавме натре со водата. На одмор беше рит. Да. И еве сме сега назад. И сега продолжуваме со другото, значи, ливче. Ливче. Ливче, другото ливче. Сега да си тргнеме едно ливче, така од поштата. Покажи на камера без да гледаш, знам дека не сме во фокус, а? Дали Вака клај го поназад, значи ливчето. Вака? Сфаќаш? Да, за да не можеш да прочиташ и долу можеш. Добро. Ко в затвор, знаеш, Дали е што држат. машко? Не. Женско е? Ама не можеш да пак. Са јас сум А, да. добро, не. Дали е машко? Да. Дали е стар? Не. Ни угоре, ни удолу не е прашањето. Не е стар? Добро, тоа ти си. стар. Дали е ова машко? Ти реков не е машко. О, Е, са, пак сум јас. А, добро. Дали излегува на телевизија? Да. Дали е пејач? Не. Женско е, така? Па да, чим не е машко. Дали е над 18 години? Многу над 18. Што е ова? Баба Ванѓа? Не. Дали е водител? Не. Како се вика, бе? Појма немам, дали има кратка коса? Да, вака. Значи долга. Долга. Која легенда, дали има кратка коса? Да, долга. Дали има некоја фирма, нешто? Не. Дали е некоја позната личност? Стана позната сега. Мислам, така е, во јавност има цело време. А стара е, така? Така. Ни горе, ни долу. Сега стана позната. Абе, та секогаш била позната во претходните 3 години. Се деси еден настан и од тоа стана многу позната. Есма Реџепова? Не. Дали е јутубер? Не. Добро, шо човек е овој, бе? Не знам, ти треба да погодиш. Дали вози автобус? Во оваа положба што е моментално, не, ништо нема да вози. Ти давам асоцијација од преј. Што може да биде? Дали вози кола? Не, немало коли. Немало коли? Значи умреле. Не, немаше коли во то време. Добро, јас сум. Уште од цимето ти е лошо, а? Да, дали мие заби на сабајле? Сега имаше некој маки, беше во тешки далавери, не знам дали миеше, дали имаше време за такви работи. Добро. Не знам, многу. А, се сетив, дали е затвор? Па оди натаму. Чекај, како се викаше, бе? Ја заборавив, жи ми се. Катица! Катица. Таја е? Да. Сега јас изгубив. Па шта е ово? Исус Христос, а? Исус Христос. Од кај Исус Христос? Исус Христос воскресе. Од кај Исус? Катица. Молим те, објасни ми како Исус е македонец. Как? Како е Исус македонец? Мислам дека нешто ми спомна преѓа за тоа. Ти спомнав, така скролав на Фейсбук. Добро. И имаше некоја страница објавено дека Исус бил од Македонија. Ми го читаше преѓа и немаше никош да ми текне. Да, добро, ќе му покажеме овде, ќе му излези. И така, јас ти го пишав дека е Исус Христос, и како македонец. Значи Исус е македонец, од сега. Сега, бате, да бапниш и ти цимент, да бапниш. Цимент? Да. Цимент да бапнам? Да. Леле, цимент, ај цимент сад. Ајде, бат. Ајде. Дави се, брате! Јас гледав како страдаш. Опа, уште. Ова за загревање. Дали вака е градовова? Ами? Ај пола лајца, многу беше лошо цело. Не, са биди фер. Да бидам фер? Да. Ајде. Нечу сад да те долази овде мафија да те поубие. Доволно е ова или уште да турнам? А, брате, јас сам напунио, брате. Упс, ми. Добро е, брате. Доволно е, брате. Леле, ако се залавам. Чешмата спремна е. Да. Ајде, брате. Телефонот спремен ти е за ѕвонење ако треба. Да. Бола. Шта е, брате? Шта ти е, брате? Јел си добро, брате Бобане? Попи, брате! Дави се, брате! Поврат. Како е, брате? Ми се тресат рацете, живи се, рацете ми се тресат. Ја уште кашам, јел си добро, брате? Да, најдов тактика да дишам низ нос. Добро е, брате. После ова никогаш нема цимент да каснам, жими се. Ево, мало давио се и мог брата у Грчкој, али он мало више се удавио. Ми се тресат рацете. Ево го, он се треси од вода што е била солена. Ладна е, ладна е многу вода за. Јурио, гај, кола, брале! Уе, бре! Ајде, брате, Не, морам уште еднаш да се напијам вода, не. Ајде, брате! Ма човек се удавио, бре. Па шта е ово, луѓе? Зашто човек? Косата си изводен. Ево, косу изводенио, брате, значи за неко, брате, ние да се купа, брате, у езеро. Он дави се, брате, од данас ќе да му узмем гуме, мишиче и да га пуштим да плива. Он мора да тренира то, брате, да плива, да биде добар пливач. Јел тако? Така е. Леле, гнасно. Леле, колку е грдо. Точен сум. Да, чекај, јас дали сум точен. Сега треба да земам ова. Покажи го рака, еве, рата. Како е? Не знам дали се гледа, ама ќе се гледа некако. Немам да зборам, жими се, немам да зборам. Давајте, брате, удар се. Дали има брада? Не, не чува брада. Дали е дебел или дебела? Па да. Машко е или? Машко е. О, многу е лошо. Во грлото овде како шлајм. Вака пре, брате. Дали е жолт? Не. Немам да зборам. Ова многу полошо е што мислев. Не е жолт. Дали е висок? Да. Дали е широк? Да. Малце. Значи не чува, брат, дали има кратка коса? Да. Да, но и тој са в затвор. Да. Боки. Боки 13-ка. Е, па, Кој би овај? Цацко. Цацко, брате. Значи, сега ти треба да касниш нешто. Да. Дали пиперката или лимон, или двете во комбо? Како сакаш ти. Јас мислам да касни пиперка и лимон. Двете во комбо, коктел. Да. Ајде. Пресечи тај она, лимон. Стој. Ово пиперку одма ќе та поедем, брате, изгорим. Ајде сега да поделиме лимонот, чекај, јас како гостин домаќин, ќе го фатам вака. Е, ајде, де. Сега како ти син ми си, јас тука ти готвам, ти чистам, ти прам. Тате. Вака цело ти го дам. Па све поеде. Се. Све поеде. Добро, и са пиперка ти сечам или касаш? Па касам, брат. Докај да ја каснам? Колку сакаш? Цела ако сакаш. Не, бре, си луд, изгорим. Уште малце лимонче, ајде, ајде. Како е? Туршија? Дали си здрав? Горим! Најдовме лек. Пиљачот е во чешмата. Да. Како се осеќаш, те молам една кратка изјава. Моментално се осеќам како да сум во пеколо. А лимонот? Од лимонот се скиселевме, кисел сум денес во животот. И топол. Денес јас ќе станам најголем мафијаш во ова држава. Го полагаш испитот, требаше да касниш пиперка и Го полагав испито и еве да видите што добив во испито. Добив плава мајца. Плава мајца и наочари. Да, уште другите бои што ми се зелени, црвени, жолти, лилави ми се спремат и ќе ги облечам сите и кога ќе ме види некој од далеку да мисли дека сум виножито. Фала ви. И тоа беше тоа за ова видео, мадафакери. Доколку ви се допаѓа ова видео, бапните лајк, субскрајбнете се на каналот и кај него бапните еден субскрајб, IB Production, пишите коментари, шернете го негде, срчете се по шорцој, трчете и капете се. Јас одам да обесам кокошката. Јадете едно лајче цимет ако сте деца, две лајци цимет за возрасен, секое сабајле, нагладно, за да памтите поубаво.